Хуманитарни пакети со основни прехранбени продукти и средства за хигиена на ден пред Божик поделија од Обштина Штип, давајќи можност граѓаните од најранливите категории празникот да го поминат безгрижно. Бизнис секторот од нашиот град донираше финансиски средства со кои што Обштина Штип направи 200 пакети со Божикина, односно Бадникова вечера, која што во текот на денот ќе биде поделена на 200 семејства кои што се во социјален ризик. Оваа година за прв пат се реализира овој проект, меѓутоа се надеваме наредната година веќе ќе стане традиција. За оние за кои пакетите беа наменети, вниманието од Обштината во оваа прилика им значи многу. Крајно сум благодарен за гестот на Обштината, што ми овозможи јас и моето семејство, Бадник и Божик, да го обележиме како што доликува. Искрено се надевам дека оваа хуманост нема да биде само засега, но овој чекор ќе го следат и останатите институции во иднина. Впрочем, нашиот град е познат по својата хуманост и многупати ја докажал како денеска. Изјави еден од социјално загрозените граѓани, примател на Бадниковиот пакет. Во истиот контекст, хуманост и среќни празници за сите настепи организацијата Бадникови поворки. Втора година поред, Бадниковите поворки, што вообичаено вклучуваат директно учество на стотици дечиња во Штип, се заменуваат со хуманитарни акции. За таа цел, во периодот од 29 до 30 декември 2021 година во Централното градско подрачје на Штип беше поставен црвен тепих на хуманост. Во исто време, од Бадникови поверки јавно се заблагодаруваат на донаторите кои годинава беа хумани. Благодарение на сите хумани наши сограѓани и на одредени обштествено одговорни компании, успеавме да спакуваме и да дистрибуираме во текот на изминативе два дена околу 60 пакета со нерасиплива храна, околу 60 новогодишни пакетчиња за деца, неколку пакети со облека за деца, неколку пакети со детски играчки, огромни пакети со средства за лична хигиена и еден нов компјутер што отиде во рацете на едно многудетно семејство. Основен поддржувач на организацијата Бадникови поворки е Брегалничката епархија и митрополитот господин Иларион.